каде се вработиле околу 5% од младите во текот на 2019 година, ако статистичките податоци покажуваат чудна разлика меѓу процентот на намалената стапка на невработеност кај оваа категорија и процентот на пораст на вработеноста на лицата на возраст од 15 до 24 години. Дотолку повеќе што токму тие граѓани важеа за категорија која тешко доаѓа до работно место. Имено на крајот на 2018 година стапката на невработеност кај младите изнесувала 44%. За на крајот на 2019 година таа стапка да падне на 35,1%, што е намалување од 9 процентни поени. Во истиот тој период пораснала и стапката на вработеност, но значително помалку. Од 17,3% вработени млади пред истекот на 2018 година, стапката на вработеност на крајот на 2019 пораснала за 21%, или позитивна разлика од 4%. Бројките покажуваат дека 5% некаде се губат, па станува логично прашањето дали токму младите од 15 до 24 годишна возраст заминуваат во странство и само привидно го намалуваат процентот на намалување на невработеноста.